Против неправдите во сите области. Добре дојдовте на ТВ каналот Откритија, решенија. Денес е четврток 16 февруари 2023 година. Оваа програма се емитува секој четврток во 20 часот македонско време во живо. Денешната тема е живот на обложување, полнење на буџетот. Наместо уредена и правна држава, владењето на правото, среден, квалитетен и безбеден живот, здрава економија, просперитет и благосостојба, стратегијата на банана државата Република Македонија е севкупна деградација, осиромашување, обесправеност, беззаконие, порочност, исцрпување на граѓаните, народот, суверените и сето тоа како сигурен извор на полнење на буџетот. Овде на ТВ каналот Откритија Discoveries со вашиот водител Силвана Павловска од Австралија, Агапи Тофиловска, Македонија и Ана Бобинкова Мијаковска, Македонија. На првиот истражувачко творечки генетички продлабочен интернет ТВ канал продукција Откритија Discoveries Надеж за иднината. Се емитува на YouTube, Telegram, Rumble и BitChute. Ве покануваме да се запишете на овие канали и штиклирајте дека ви се допадна содржината. Тоа ќе помогне за поголема гледаност и подкрепа на овој канал. И однапред ви благодариме. Како што веќе спомнав, наместо уредена и правна држава, владењето на правото, среден, квалитетен и безбеден живот, здрава економија, просперитет и благосостојба, стратегијата на банана државата е севкупна деградација, осиромашување, обесправеност, беззаконие, порочност, исцрпување на граѓаните, народот, суверените и сето тоа се прави како сигурен извор на полнење на буџетот. Едно посебно добре дојде и добра вечер на Ана Бобинкова Мијаковска и Агапи Тофиловска. Здраво живо! Добро вечер, драга Силвана, поздрав до сите македонци во целиот свет. Ние сме повторно тука заедно околу некои важни аспекти и прашања кои ги споделуваме во нашето живење секојдневно и проблемите кои произлегуваат од тоа. Ова проблематика за која што вечерва ќе зборуваме е многу присутна и на глобално ниво, но ние секако тоа ќе го разгледуваме од аспект на нашето искуство во земјите каде што живееме, во Македонија и Австралија. Да, така. И предлагам сега да ја започнеме оваа емисија со една најнова вест од Австралија, која што јас денес ја подготвив за вас, почитувани наши гледачи и слушатели, на Откритија Discoveries, а таа следи вака. Деновиве дознавме кој е главниот град на покер машините во светот. Факт е дека државата Нов Јужен Велс во Австралија е на прво место за потрошен долар по лице, известува Майкл Уест од Independent Media. Според новинарот Майкл Уест, направен е потег конечно за воведување некакви реформи, бидејќи околу 8 милиарди австралиски долари губат играчите на покер машините, што значи дека 1.000 долари по домаќинство во Нов Јужен Велс. Според проценките, околу 80% од тие загуби се како резултат за оние кои се зависни обложувачи, што значи дека последиците во општеството се огромни. Пабовите и клубовите во Нов Јужен Велс годишно заработуваат 100 милиарди австралиски долари. Минатата година во извештајот на Комисијата за истрага на кривични дела за Нов Јужен Велс беше објавено дека една огромна сума пари, всушност 95 милиарди австралиски долари, заработени преку
покер машините во пабови и клубови во Нов Јужен Велс се перени пари. Тоа е прав криминал, вели Майкл Уест, перење на пари, вистински деспотски кошмар, вели тој. Клубовите и пабовите предизвикуваат социјални проблеми, самоубиства, рушење на семејните односи и сиромаштија. Сепак, владите на Нов Јужен Велс, без разлика дали се предводени од либералците или лабористите, подпишале меморандум на разбирање со пабовите и клубовите и нивните лоби организации дека се согласиле дека владата нема да воведи никакви реформи против пабовите и клубовите кои располагаат со тие покер машини во наредните 3 до 4 години. И работите да бидат уште полоши, таквите лоби организации кои ги представуваат пабовите и клубовите, познати како Clubs Нов Јужен Велс, Clubs New South Wales, се растрчале низ градот Сиднеј, поднесувајќи приватни и судски кривични постапки против еден новинар и еден укажувач, или whistleblower на англиски, во кој е исклучено јавното обвинителство. Значи, јавното обвинителство не е вмешано во тоа, а треба да биде, меѓутоа, тие некако тоа го средиле. Како може ова да се случи? Кој го дозволува тоа нешто? Во Нов Јужен Велс им е дозволено на лоби организациите да го прават тоа, бидејќи профитот што владата го добива од оваа индустрија е толку голем и изнесува милиарди долари за државниот буџет, и не само во Нов Јужен Велс, туку и во секоја друга држава во Австралија, освен Западна Австралија, каде не постои проблем со покер машините и нема заработувачка од нив, зашто таму може да се обложиш само во казиното. Оваа состојба е предизвикана од ставовите и политиките на владата и се поставува прашањето зошто тие ставови не се сменети. Одговорот е, како прво, профитот од покер машините е огромен. Се работи за милиарди австралиски долари кои завршуваат во владиниот буџет. Како второ, народот мисли дека пабовите и клубовите придонесуваат во заедницата. Се поставува прашањето колку пари клубовите и пабовите вложуваат во заедницата преку спонзорство на спортски клубови и слично. Едно недавнешно испитување установи дека тие вложуваат само 3 или 4% по член за проекти за корист на заедницата. Па тогаш каде одат парите? Па, пабовите и клубовите, како што е големиот клуб Mounties во Кабрамата, во Сиднеј, таму имаме наши македонци, ги користат парите за да ја градат нивната империја. Но ова е фрфи, вели Майкл Уест за Independent Media. Актуелниот премиер на Нов Јужен Велс, Паратеј, објави дека доколку тој добие наследните избори во оваа држава, ќе воведи картичка за коцкање без пари, без кеш пари или пари во готово, на англиски cashless gaming card. Таквата картичка би помогнала да се прекини перење на пари и ќе се заузда проблемот со обложување, така речи. Исто така, за оние кои добијат таква картичка, тие ќе треба да ја внесат во машината и дека сето тоа ќе биде евидентирано и дека во таа картичка ќе биде дозволена ограничена сума пари за коцкање. Според Майкл Уест, независен новинар истражувач, доколку Паратеј, актуелниот премиер на Нов Јужен Велс, победи на изборите, на идните избори, и го воведи овој негов предлог, истиот ќе биде најзначителна реформа досега во покер машини индустријата. Досега лидерот на Лейба, или лабористичката партија, во опозиција, значи во Нов Јужен Велс, нема гугнато ни збор за овој предлог. Дали тој ќе се согласи со предлогот на Паратеј? Останува да видиме. А сега
да видиме каква е состојбата во Република Македонија. Повелете, Ана. Благодарам, Силвана. Па, Иве, јас бидувајќи денеска во оваа емисија и на ова место да зборуваме за оваа проблематика, навистина се чувствувам многу така, како да речам, непријатно, затоа што состојбата во Македонија исто така е слична како таа во Австралија. Тоа е еден шаблон, значи начин, програма преку која начин на која се уредува функционирањето воопшто, да речеме, во државата, односно се уредува прашањето, како што рековте и вие и како што е случај во Австралија, на полнење на буџетот, значи предвидени ставки кои што разни субјекти, фирми, компании, така натаму, меѓу кои дел спаѓаат овие фирми, така да ги речеме, кои што се бават со обложувалници, со игри на среќа и така натаму. Значи, тоа е ставено во државниот систем како една важна алка во тој синџир, каде што се има обрт, нели, капиталот, каде што се движат парите, и тоа е нешто што е и со закон регулирано, меѓутоа кога ќе се навлезе повеќе во суштината, нели, на самиот аспект на живеењето, на функционирањето на едно општество, на создавањето добра во него, на една развој, нели, на економија, на производство, стопанство, со гранки кои што се потребни или кои што се пожелни, а ги нема, кои што треба да ги развиваат самите граѓани, самото население во таа земја. Значи, сепак е тоа прашање на една национална стратегија и програма за тоа што му е потребно на едно општество и начин на кој што ќе овозможи, значи, и вработување на своите и образовани кадри до највисоко ниво и оние кои што се со, нели, пониски, меѓутоа квалификувани и така натаму профили, ќе видиме дека тоа во целиот овој синџир што го спомнавме и оваа регулатива што го регулира и оваа област, тоа е сосема оставено надвор. Значи, надвор е оставено она што е суштината, она што треба да се развива во едно општество, вредностите кои што треба да се создаваат и на тој начин и да се од нив да се осмислува и да се ползуваат во живеењето, во сеопштето функционирање, а акцентот, значи, овдека е ставен како да се најде начин, значи, големи суми на пари, на средства кои што се потребни на државата, се разбира, меѓутоа да се генерираат на друг начин со дејности кои што се дискутабилни, кои што од една страна се над, како да речеме, ја надминуваат границата на тоа дозволено или пожелно однесување или ангажирање, и тоа сето ставено во една регулатива која што, нели, овозможува, дури и се стимулира, се поттикнува отворање на такви дејности, а од друга страна, значи, недостасуваат цели сектори, недостасуваат цела заснована, значи, една домаќинска, планско работење во целата држава, каде што всушност треба да функционираат некои други дејности и да се создаваат некои други вредности
кои што му даваат еден сосема нова начин, нова смисла и нов потек на животот на секој поединец, нели, на граѓаните, на општеството и на државата во целина. Значи во Македонија постојат закони, има за спортски обложувалници, како е нели тоа предвидено, има за игри на среќа, за добивки, за така натаму данок на добивка, распределување нели на средствата од даноците во државниот буџет и така натаму. Овие што ги споминавте 3% нели, има и кај нас, од некои дејности е 3%, од некои 7, мислам, проценти, дека тоа нели оди преку самите министерства како се распределуваат тие средства и за кои намени. И поразително е што од вакви дејности кои што на некој начин го деградираат и го девалвираат самиот човеков потенцијал, мислам, вредносен аспект како човечко суштество, значи кое што едноставно е способно да создава вредности кои што се навистина генерираат и убав живот, и просперитет, и благосостојба, го деградираат, го сведуваат на еден гол, како да речам, обложувач, да речем, или играч на среќа и така натаму, а во тие закони е предвидено, значи, дел или тие проценти од добивката од вакви дејности да одат во хуманитарни цели, за потребите на болниците, за социјални случаи, нели, за такви благородни заложби се тоа цели, меѓутоа од каде и од каква дејност тие средства, што се и многу мали, се наменуваат за таа цел. Значи, тука доаѓа до израз целата хипокризија. Значи, на едно општество, на едно високо државно работење, на функционирање на држава. Затоа и тоа е поразително за самата држава. И затоа и сите, можеби Македонија како една нели држава која се соочува со многу и актуелни проблеми, може да се нели да ја гледаат сите и од страна на вистина како една банана држава. Меѓутоа, еве и Австралија, што е едно големо општество, една поголема и може да се каже во многу поголем размер од Македонија, држава која што функционира, нели, и поразновиден, има аспекти нели на живењето, се сведува на истото. Значи, такви се многу држави во светот. На глобално ниво тоа е една униформирана димензија, начин како да се, наместо да се создаваат потребните услови, да се развива нешто што е сосема спротивно на ова кое што ние го живееме, значи се воспоставува таков еден систем каде што е строго контролирано, значи начинот на кој што на овој начин вложени, заработени под наводници или од каде нели стекнати пари, со какви дејности, се ставаат во системот кој што е строго контролиран од државата и од сите тие нели кои што се алки во тој синџир, и во тој обрт, значи има место само за тие кои што учествуваат во таа, како да речем, во таа дејност, во тие активности кои што нели тие си ги знаат на кој начин се одвиваат, од која е исклучена целата друга популација и самата нели и самите оние кои што ги вработуваат во тие дејности нема друг избор затоа што нема да се вработат на друго место, затоа што нема создадено предуслови некој ако завршил нели високо образование, па и средно нека е, значи нема каде да го понуди своето знаење, да се стекне едно
солидно работно место, каде што ќе се напредува, развива, па може и понатаму ќе се дообразува, туку едноставно тој работи во обложувалници, во тие казина, значи затоа што ги имаме во Македонија, во една зграда, например, има 3 обложувалници во тој деловен простор што е. Тие не се далечени пропорционално, да речеме, да, па дури да е по една зграда, нели, како што е тоа густо зградите во ред, да речеме, на одредена локација, па дури да е под една, и тоа е многу. Значи, овдека имаме една презаситеност, значи една предимензионираност на некои дејности, што рековме се проблематични сами по себе во суштината, и тие ги абсорбираат, значи, сите работоспособни луѓе кои што немале услови, значи немаат можности да бидат на некое друго место, затоа што ова е во самата регулатива, значи во самата стратегија, така да кажеме, што се спроведува од државата, наведено како индустрија, како вносна област, како индустрија која што придонесува за општеството, за заедницата, дека вработува толку и толку луѓе, дека создава толку и толку приходи, иако имаат и многу повеќе расходи, меѓутоа крајните, како да кажам, корисници, да речеме, или тие што ги водат дејностите, не се тие што профитираат или можат да профитираат, затоа што во тој обрт стојат во позадина другите поголеми, така да кажеме, ѕвирки, што ги викаме по македонски, или интересни субјекти, кои што имаат најголема корис од тоа. И кога видов, нели, на кој начин, тоа е јавно е, мислам, тука има и во медиумите, и самите тие, од самите што се бават со таа дејност, ги кажуваат отворено, тоа не е нешто тајно, тоа е нешто транспарентно, меѓутоа толку го застапуваат како да е нешто, нели, прифатливо, доблесно, непроблематично, што тоа навистина ужаснува, револтира, затоа што еве конкретно за обложувалниците, значи јас како што прочитав, немам прецизни податоци во моментов, значи како е во регулатива. Меѓутоа, за да добие лиценца да отвори обложувалница, одредена дејност или фирма регистрирана како правно лице натаму, мора да има на сметка 500.000 евра. И сега да се прашаме во Македонија, значи во македонски услови, кои се тие што имаат 500.000 евра на сметка за да можат да отворат, да добијат лиценца за обложувалница. Значи тоа се многу помал број кои што можат тоа да го направат. А за да имаат на сметка, значи тие имаат и некои други избори, приходи или имоти, дејности, за да ова им биде, нели, на страна кој што ќе го користат за таква дејност. И сега самите кажуваат дека од тие пари кои што влегуваат од граѓаните, од тие инвеститори што стојат во позадина и така натаму, понатаму се клучот за да се развивале и други индустрии, меѓу кои градежништвото. А градежништвото, знаеме, и во Македонија, и во светот, на кој начин е развивано, на кој начин се контролира, кој се и како добива локации или дозволи за големи така објекти и од каде се тие средства да се гради еден таков објект.
има суучество на граѓани што сакат, например, стан или така натаму и вложуваат. Меѓутоа, тоа се огромни зданија, што истовремено, например, од една фирма градежна се градат, да речеме, во Скопје на 5-6 локации. Што тоа не може да биде само изворот од тие, нели, кои што уплаќаат, туку тоа е од напред обезбедено, значи самите тие дозволи, локации, материјали, се што треба да се изградат толкави комплекси, а тие се градат и од ден на ден, значи се повеќе гледаме нови градби никнуваат. И тоа во Македонија што се соочува и со финансиски, и со материјални, и со секакви други недостатоци и проблеми. И сега да не должам, значи може и понатаму да го објасниме нештото, значи од една страна имаме луѓе што немаат пари за лекување, се собираат донации, значи дури преку фонд за здравство не може да се добие да речеме да се лекува на товар на фондот и така натаму. Немаме вработувања, значи невработени лица по струка и така натаму се иселуваат од државата, овдека нема никој не ги ангажира на никакво работно место, а гледаме дека цвета бизнисот со ова, како е наречена, индустрија, гледаме дека се градат станови кои што и се продаваат, а ги купуваат дури и странци, значи во одредени има цели згради, ги купуваат луѓе од странство, повторно со многу пари, така натаму. Ќе населението, обичното што се бави со обично нели преживување, не може да си го дозволи ни да си купи ново место за живеалиште. Гледаме дека на самите нивни веб страни, сега ќе прочитам пример еден, што даваат тие од самите обложувалници, дека вработуваат, замислете, студенти, значи млади луѓе, тие што веќе се во процеси на школување, место на друг начин или тој млад човек да се насочи и што и како и каде да се најде за да можеби напредува и во кариерата, тој ќе работи во обложувалница, замислете. И тоа е нешто што е добро, затоа што тие создавале работни места. Од една страна се ускратува, од друга страна тоа хипокризијата голема, што е овде на голема врата поддржана. И тоа навистина јас се чувствувам и непријатно и тешко ми е, затоа што овие работи сите ги знаат и секаде така функционира. И се уште реформи не се носат. Значи, има и тука нели закони, ама тоа се како е некоја шминка, што се внесуваат некои измени, например, да нема во населено место такви објекти, обложувалници или казина, или каде што ќе бидат едноставно на дофат, да речеме, и на помлади луѓе и на деца, така натаму. И сега пак тие се здружуваат и се бунат доколку велат тоа се направи и се редуцира нели во урбаните места каде што живее населението и се дислоцираат или се намали бројот, демек ќе се намали и ќе дојдат на некој начин, ќе останат на улица многу илјади работници што се вработени во тие. Значи, каков еден сепаратен, значи, како да кажеме, еден пристап, навистина е тоа, може да се каже и себичен тесноград, значи, се креира една политика која што е навистина проблематична. Значи, се базира политика која се базира врз лаги.
Тоа се приказ и пропаганда. Да, и на сметка на се она што ние треба да го добиваме и да го уживаме во нашето општество и условите во кои живееме, наместо да се развиваат и подобруваат, овдека се оди обратно и тоа е нели државен концепт, без оглед дали е така и сегде во светот. Меѓутоа, ние секој имаме право како сакаме да го тоа, нели, дали ќе го прифатиме или не. Значи, ти ги оставаш на улица луѓето да се справуваат како знаат и умеат и потоа им создаваш некои вакви можности, што не се ни можности. Не се можности. Ги исцрпуваш до крај и ги сведуваш на така гол, како да речеме, конзумент или заработувач за гол живот. Ништо повеќе нема тука. Додека се богатат тие кои што живеат токму од ова и ваква регулатива. И не само тоа, Ана, би се сложиле кога кажеме дека оние кои што се зависни од тоа, што се коцкаат, нели се зависни, addicted, тие се исто таа група луѓе кои што не добиваат никаква подкрепа, никакви програми каде што можат да одат и да се лечат од таа здравствена состојба. Се смета дека е здравствена состојба кај лица кои што не може да се контролираат, се зависни и одат, се обложуваат и така натаму. На нив им е потребна обука и со така проблемите со семејството, нели, семејствата, слом на бракови, децата не се одгледуваат, во некои случаи може и немаат ни пари да купат храна, а камоли некои други работи. Значи имаме така наречени инвеститори, имаме тие што се властите, кои што најмногу заработуваат од сето тоа, ги имаме оние што работат, младите, како што спомнавте, и истиот случај и овде, работуваат млади лица кои што се нели немаат завршено факултет, или пак доселеници кои што студираат во Австралија, од Индија или од други земји, како Индија, например, и потоа ги имаме тие што се зависни. И каде се решенијата во сето ова? Кај се резултатите, нели? Ние многу добро знаеме дека машините се наместени да не даваат пари, нели? Така да оние кои што играат на машини не можат да очекуваат дека ќе победат и без разлика колку пари внесат во таа машина, покер машина, тие нема да добијат, затоа што машините се наместени за да не добијат. Тоа е факт. Едно нешто што ме изненади, што го дознав пред неколку дена, е тоа што работничката партија во Австралија, работничката класа или Лейба, партијата, тие кои што најмногу добиваат од оваа индустрија на покер машини и на обложување. Наводно во нивните синдикатите што се на работничката партија, исто така имале такви машини таму, каде што членовите на синдикатите, членови на лабористичката партија, од тие се поврзани, се коцкаат. И оттаму лабористичката партија во Австралија ги добива најголемите добивки од оваа индустрија на коцкање. Тоа нешто ме изненади. Да, па и точно е за изненадување, бидејќи луѓето очекуваат дека политичките партии, барем онака нели како се основаат и како треба, барем би се грижеле многу повеќе нели за оние аспекти, за оние разни сфери на живењето, нели, за унапредување и така натаму.
и како коректор или на владини политики кои што не се соодветни, така натаму во демократијата како што треба да биде, меѓутоа се гледа опачината на сето тоа и во прв ред таа спрега помеѓу политиката и помеѓу навистина едно длабоко коруптивно однесување, кое што стои недефинирани начини на стекнување на огромни капитали. Значи, тоа исто така, со тоа се бават и разни комисии, нели, за корупција, спречување, има и во Македонија, и во Австралија, има и така натаму. Меѓутоа, колку и до каде тоа се оди во утврдувањето и во спречувањето, тоа е исто така голем знак прашалник, а за зависноста тоа е посебен нус ефект што го имаме и тоа е најголемиот проблем што тие обложувалници каде што има тие автомати за брзи добивки наводно, а каде што никој ништо не добива, туку само им ги земаат, начин како да им ги земаат парите на луѓето. И тоа би требало навистина да се застане, да се спречи, навистина да се сосече, бидејќи нема ништо добро во така наречена индустрија, која што е индустрија врз основа на пороци, на создавање потреби, на исцрпување и испумпување на финанси од луѓе, од кои што тие немаат ама баш никаква полза за ништо. Значи, тоа е принудно да оди некој да се коцка затоа што нема друг начин, изгубен во животот. Да. И изгора на тоа утврдено е самата комисија за истрага на кривични дела или организиран криминал во Нов Јужен Велс објави, како што спомнав пред малку, во нивниот извештај од ланската година, дека 95 милиарди австралиски долари се заработени од тие покер машини во пабови и клубови во Нов Јужен Велс и дека се тие перени пари. 95 милиарди австралиски долари се перени пари. Така, значи тоа е веќе утврдено од таа комисија, дека е така. Да. Па тоа утврдено е и знам дека исто во Викторија, во државата Викторија, каде што јас живеам, во градот Мелбурн, каде што е на власт лабористичката партија, многу пати народот се буни, се жали, дека народот знае дека се перат пари во тоа казиното и дека во тие места одат големи коцкачи што доаѓаат од Хонг Конг со огромна пара, они од Сингапур и они од Тајван, ми се чини беше другото место, и тие луѓе перат пари, користејќи го казиното во градот Мелбурн, што е едно од најголемите казина во градот Мелбурн. И ланската година ми се чини се одржа истрага, тоест беше таа иста истрага што во Нов Јужен Велс се одржа, затоа што дозволата за казино во Мелбурн и во Сиднеј беше разгледувана дали да се обнови дозволата или не. И одлучија да не ја обноват затоа што најдоа доста кривични дела биле направени, така да лицето што беше одговорно на сета таа организација на неколку казина во Сиднеј и во Мелбурн, една од најбогатите семејства во Австралија, можеше да си даде оставка. И знам дека дозволата не е дадена. Така да
Од време на време нели се има некои промени, меѓутоа тоа е само како една врста нели замајување на проблемите што постојат и целиот концепт на покер машини и обложување, нешто кое што не од чие што нешто никој нема никаква добивка. Знаејќи дека тие пари што се добиваат, што ги добива владата, не се користат за оние нешта кои што тие тврдат дека ќе се користат. И не само тоа, ако се користат, многу малку се користат. А во меѓувреме многу штета се прави во сите аспекти на таа индустрија. Така. Вие сакавте нешто да ни прочитате? Јас имав, како пример да наведам, например, има веб страна на Асоциација на спортски обложувалници во Македонија. Значи, тие самите тоа што си го пишуваат и како мото, например, им е наведено: индустријата на игрите на среќа е силен импулс за економијата. Значи, тоа е фактор кој што навистина треба да го развиваме, што е исто, мислам, стварно не е воопшто засновано на она што е потребното и суштинското за економија суштествена или за развој на државата, туку во недостаток на потребните фактори. Секако дека овој фактор нешто што е поврзано и со самата економија и со тие спреги интереси, што меѓу тие за човекот суштински интерес. И дека преку своето директно работење со дејности од другите стопански гранки го поттикнува бизнисот и производството, создава бруто додадена вредност, вработување, приходи и даноци за државната економија, дека за спортот, од целиот што е создаден приходи, дека 3% од приходот оди за Агенција за млади и спорт, или 1 милион евра директни инвестиции во спортот. Сега, кога сме веќе кај спортот, секој ден ги слушаме навистина луѓето што се од таа област и од филата, кажуваат дека навистина спортот во Македонија е во многу голема криза и тие некои напредоци што се постигнати во изминативе неколку години, проблесоци што ги имаме дали во ракомет, во фудбал и така натаму, значи не се одржуваат, значи не се надградуваат, туку ситуациите повторно се одвиваат во каков и кој како круг и меѓу кого ќе го спостави, што ќе се промовира, што ќе се развива зависно од интересите на тие фактори и во самите тие што ги имаат сојузи и федерации, местат луѓе за председател и така натаму, што повторно по истиот овој клуч се води. И сега да речеме за Македонија, што значи 1 милион евра за спортот? Дали е тоа доволно прво? Значи, колку имаме спортски дисциплини, колку имаме спортски клубови, колку имаме прваци, да речеме, во лига и така натаму, и што треба да се подготвуваат, значи треба да има услови, средства за нивно, и во светот, како да се зголеми учеството и како да се зголемат резултатите. 100 милион евра, значи за една држава, вложување во спорт и тоа во млади, како да речам, под младоци, особено што треба се внимава, што е тоа секојдневно, тренирање, насочување, да му се едноставно отвори, како да кажеме, патот на некој млад надежен спортист,
Ако треба веќе професионално понатаму да продолжи, значи тоа треба се покрие целиот негов животен и образовен пат, како да кажеме, од 7 години, ако почне да тренира дете, до некаде таму, или додека биде на врвот на кариера, ќе поминат 20 години. Значи 20-25 години, тоа е долгорочно планирање. Што е 1 милион евра, да кажеме, на годишно ниво за такво нешто? Значи, са бројките се, како да кажам, звучни, меѓутоа, многу повеќе треба вложување. И во културата, например, што се прави, секоја година се крати буџетот, например, од Министерството и така натаму, нема за ова. И каде е тој придонес, во што се нема придонес. Да, нема придонес. И не би требало од ова да оди, но сакам да кажам во што е предноста и како тие успеале на тој начин, а не на друг, и буџетот да се полни и да се вложува во да биде придонес за заедницата. Значи, тие си ги кажуваат тие, како да речеме, добивки, приходи, расходи, каде си се распределува, каде оди се и така натаму, меѓутоа тоа е една голема, како да речем, голема одземање или грабеж, како да се каже, од сите нас, па и од буџетот, кој што се манипулира, може тој се полни, меѓутоа да се скратени другите начини на кои што може оваа држава да се развива и да се полни буџетот и да се надградуваат овие луѓе кои што се бават на вистина сериозно со својата струка и професија и каде што имаат многу да дадат за ова општество и земја, меѓутоа тоа не им се овозможува. Кога овој начин едноставно им одговара на помал круг на фактори, кои што не пречени од никого, ги вртат капиталот, парите сомнително потекло што има и кои што даваат многу проблеми во општеството. Значи, некој кој сиромаши од учество во овие игри на среќа или на обложување, понатаму тие не му го берат гајлето. Тој ќе остане, ќе биде уништен, едноставно немаат решение за тоа. Затоа што тоа бил негов избор или така, нели? Да, секогаш ќе го обвинат личното. Не стои дека некој ќе го обештети или ќе се грижи доколку тој не успее и така натаму. Значи, сето ова е едно големо недозволено и на некој начин мафијашко, значи коруптивно делување, кое што е видливо, меѓутоа добива законска покриеност, што е нај неприфатливо за сите нас. Најнеприфатливо, организиран криминал, поврзаност на луѓето, им одговара на властите да замолчат и не превземат никакви мерки против овие кои што перат пари наводно, затоа што самата држава има корист од сето тоа. Значи, тие учествуваат во тој криминал на тој начин. Самата држава или владата, властите учествуваат директно во организираниот криминал со тоа што не превземаат никакви мерки, заќутуваат кога се работи за перење на пари, како да наводно не знаат. Баш ка тоа што не обезбедуваат никакви услуги за оние што се погодени од таа болест со обложувањето и секако дека средствата што ги добиваат, како што рековте, Ана, од мал број одредена група луѓе, тие средства не одат за општеството и за економијата на државата. Значи, државата е, како да речам,
нема корист од сето тоа. Така да сите оние маркетинг стратегии, така наречени на тие компании што ги имаат тие фирми, е погрешна, лажна и тие се соучесници во тој криминал. Дали е тоа добро водење, домаќинско водење на една држава? Па да, секако тие треба се прашаат прво дали навистина, секако дека не е воопшто, затоа што и самите тие се впиени, абсорбирани во овој систем што и нив ги експлоатира. Значи, тие, колку што видов тука неколку, или што имаше извештај тие во претходните години, значи многу се во загуба. Значи, имаат приходи, меѓутоа расходите се скоро идентични со приходите. Некои дури се во голема загуба, некои многу малку имаат добивка. Значи, ама тоа се некои, например, ако има, да речеме, не знам сега колку таму, брендови, некои обложувалници што има низ Македонија, ако има 30-тина, значи 2 од нив до 5 ќе имаат некој профит кој што е задоволителен. Другите се, значи, врзани во тоа, пак тој некој повеќе ќе има, ќе извлече, поради некои нели поврзаности, врски што се во негов интерес, а другите дури можат и да бидат и во загуба, дури можат да имаат и проблеми, меѓутоа се врзани во тој систем. Значи, тој ги одржува како на апарати и тие повеќе од тоа ништо не можат, меѓутоа се дел од тоа и функционираат до кога и до како, до кога нели не им се расипе пријателството, како да речам, тие врски што ги воспоставиле или така натаму. И тоа е, значи, многу е голема е задова таа недозволена искористување на овие човечки ресурси на земјата, на државата. Со тоа што ги ангажираат и тие не се способни понатаму се вклучат во тој потребен нормален тек на едно општество и не се ни воспоставува, ниту се има намера тоа да се направи. Многу е Кои би биле решенијата? Какви решенија треба да се донесат кога би имала една влада која што работи за народот и е поставена таму да работи за народот? Какви решенија гледате вие? Што би требало да се случи за да се стави под контрола овој цел систем на организиран криминал, јас би го нарекла, на тоа поле, во таа индустрија? Има ли решение? Па секако дека има решенија. Најпрво треба да се смени структурата на самите оние кои што го создаваат, го креираат тој систем. Меѓутоа, не само нели менување на една гарнитура со друга, како што е вообичаено, туку да се има една здрава стратегија национална. Тоа може да го создадат само најдобрите, оние и најдоблесните кои што имаат визии за тоа како треба човекот во целиот свој полн капацитет да функционира, да развива и дејности, и наука, и да се проектира какво треба да биде развојот на државата и што се треба едно општество и држава да создаде како потребни, значи основни предуслови за да имаш здрав начин, квалитетен начин на живење, да имаш здрави поколенија,
со вистински вредности како да речеме, надоени, напоени, за да може тој на вистина да функционира надвор од ова како е структурирано и на кој начин уште од мали, од најмлада возраст гледа што се случува околу него, дека владее нели капиталот, дека владее материјалното, дека интересите, голиот интерес, не велам за некој повозвишен, едноставно ги насочува луѓето каде да си ја барат среќата, ама среќа таква не е возможна. И сега тука се тие нов начин, ние велиме нова парадигма или парадигма за новото време, затоа што веќе ова не може да на ваков начин веќе тоа е насочено против самиот живот. Значи против самиот обстој. Ние гледаме со какви проблеми се соочуваме и во Македонија, меѓутоа во целиот свет, доколку се продолжи на овој начин единствен тој суверен да е капиталот кој што нели е сомнителен, се поставува над се и над секоја вредност. Секој може човечки живот да купи глас, нели, за и така натаму. Се да купи, меѓутоа не може да го купи самиот живот, здравието. Видаме дека тоа е непроценливо и од тука да тргнеме дека смислата на човековиот живот е возвишено постоење, кое што со сите компоненти и аспекти треба да му понуди на земјава тука ние да го достигнеме она највозвишеното, значи божественото функционирање, тој принцип, значи кој што ни е вграден со самото раѓање. Затоа и нашата заужба е хуманизирање на човештвото. Значи тоа што ние го носиме, тој потенцијал да го развиеме, да придонесеме со него, да создаваме вредности од кои што ќе живееме. Значи не ни се потребни нас сомнителни пари, капитал, што ќе гради таму бетони, што ќе препродава по 3 пати еден стан и така натаму, ќе имаме милион проблеми, ќе имаме на улица луѓе кои што не може да достигнат елементарно ниво на едно човечко достоинствено живење. Значи тие се исцрпувани. Ние гледаме пензиите во Македонија околу 200 евра се движат, 250 по големиот дел, по високите некаде може да достигнат на 300 евра и значи цел животен век, колку и да бил успешен човекот, колку да придонел за општеството, за човештвото, значи имаме луѓе чии што дејност и трудови и постигнувања се потврдиле на едно високо равниште универзално човечко цивилизацијско и тој зима пензија од 300 евра. За време на овој живот тој не може елементарните потреби ги задоволи, а не големите духовни кои што бараат тој да биде едноставно невознемируван, нерастргнуван од разни проблеми кај што и ќе ги троши парите. Има тука несоодветни водени, кажувавме, нели, постапки, процеси, обесправување што му се прави за да се одбрани, за да си го заштити правото, мора да вложува, нели, за жалби, тужби, за адвокати и така натаму. Значи тоа е додатен терет што нема врска со суштината на животот. И сето тоа мора нови луѓе, значи народот ние велиме, не може поедина група. Тоа мора да од народот повторно што произлегува на тој начин да ја смени целокупната основа на која ќе се темели тој иден, еве и сегашен, од сега па натаму, развој на општеството и на државата, кај што ќе се има една сосема нова концепција, стратегија, прецизна за заштита на највисоките човекови национални државни интереси, кај што ќе може навистина да дојде до израз сето она што сега едноставно
и затрупано, му се затрупува на човекот, никој не е заинтересиран него да го развива, туку како да се развие технологија што него ќе го уништи, што е спротивно на човечноста. Точно. И на крајот, Ана, една позитивна порака, едно охрабрување за нашиот народ, кој што е родолюб, мирен народ, кој што знаеме не заслужува, но сакаме, мислам, не заслужува ова што му се случува сега, и сакаме да ги потикнеме, да ги охрабриме, дека може да се работите поинаку. Да, па тоа би било да стојат цврсто на тие своји внатрешни, пред се човечни, издржани и оние кои што се најпозитивни определби или заложби за добробит, значи каде што најмногу внатрешната човекова или определба, предодреденост или љубовта која што ја има и сака да ја споделува со другите околу себе, значи подигањето на другиот до себе, на тој начин поддршката взаемна за нешто подобро и надежно и благородно да создаваме, да споделуваме и така да го уредуваме животот. Сметам дека на тој начин секој можеме да застанеме едноставно, да успееме да ги оттргнеме овие наметнати насилно на некој начин насочени над нас услови што се прават или начин на кој што се делува, начин на кој што се деградира човекот, се втирува во тесни така натаму зони и вакви дискутабилни, на тој начин полека да успееме, меѓутоа сепак тоа да го правиме организирано, значи како суверени пред се и како поединци кои што во секој во својата област со своето знаење, значи интегритет, со својата досегашна репутација што имаат во општеството, ќе можат заедно да укажат на овие негативности, на овие неиздржани аспекти, на овие тотално погрешни насоки каде што општествата нели го водат, па и самите држави човекот, суверенот, и на тој начин ние да ја создадеме таа нова пожелна стратегија, планови за нашето обстојување, за нашиот развој, за тоа што треба да развиваме, како да ги создадеме условите, значи ние можеме тоа слободно да го правиме. Значи тоа е и согласно и устав и закон, значи сите наши права и слободи ние треба непречено да ги уживаме и никој не може да не спречи ние да создаваме добро. И сега кога тоа ќе биде нели заеднички да се направи, организирано, плански, тогаш ќе секако дека ќе замени таа досегашна пракса повеќе, затоа што таа е воспоставена вака, како да речеме, на некое друго ниво и се наметнува, значи насилие се случува врз самиот човек, врз популација, врз народот, и на тој начин да се избориме, значи со квалитет, со издржаност, со нешто што е навистина ќе му се спротивстави како да не речеме се спротивно, туку нешто што е комплемент, значи што е различно од она што ние сега сме принудени да го живееме и искусуваме. Ама за тоа треба самите сите и заедно да се избориме. Тоа е изразот.
Инаку, кога сме разединети, кога не сакаме повеќе да се ангажираме да придонесеме, тоа го користат оние на кои што им одговара. Кога немаш нешто да понудиш во замена или не си успел тоа да го ставиш на такво ниво за да биде едноставно брана за ова што се случува, тогаш не можеш да се надеваш дека ќе произлезе само од себе. Значи, тука треба повеќе да се насочиме и сметам дека се насочуваат и луѓето, и поединците, и народите, меѓутоа си уште тоа и така и медиумски се пласира, дека ите такви се потребите, такво е времето, криза и така натаму, што можеме и така, меѓутоа тоа не е. Може би ќе биде подобро нашите македонци во Македонија и нашите македонци во Австралија и ширум светот да не гледаат толку мејнстрим медиите, телевизиски канали, да не слушаат радиостаници и програми, туку можат едноставно да следат, да го следат ТВ каналот Откритија, Discoveries, каде што ќе научат многу нешта, каде ќе бидат исто охрабрени, каде што ќе почнат да се почитуваат еден со друг, да се сакаат еден со друг и како што рековте, сплотено и организирано да се дојде до она желба и цел која што нашиот народ ја заслужува и му е од Господ Бог дадена таа цел. Да, секако, Силвана, да, и верувам дека не само има многу како нашиот канал што и ние не ги знаеме, затоа што не може да допреме до сите нив кои што ја имаат истата ова заложба како и ние, и тука е излезот. Значи во сите да, можеме да изразиме желба за соработка со тие ТВ канали, другите ТВ канали, и секако тоа би било добре дојдено од моја страна и верувам дека и од ваша страна. Еден народ, една татковина. Македонија и македонскиот народ, каде и да сме. Ана, ви благодарам уште еднаш, ве поздравувам, поздрав до Агапи, која што се надевам дека ќе се придружи следниот пат. Да, и да ги подсетиме нашите гледачи и слушатели дека ја следеа емисијата на каналот Откритија, Discoveries, првиот истражувачко, творечки, генетички, продлабочен интернет ТВ канал, продукција Откритија Discoveries, надеж за иднината. Од мене Силвана Павловска, благодарам за вашето внимание. Се слушаме следниот четврток во 20 часот македонско време. Ви посакувам успешна и весела недела. Благодарам исто и вам и на сите кои што не следат и македонци на целиот свет. Благодариме, се гледаме. Довидување.